Цената на тутунот треба да биде стабилна, сметаат тутунопроизводителите од општина Конче. Според нив, доколку откупната цена е речиси иста секоја година и тутунот се дели по класи, нема да има никакви проблеми со неговото производство. Наце Јанкулов, претседател на Здружението на тутунари Крива Лакавица од општина Конче, вели дека тутунот не треба да се откупува по 50 денари за килограм кога има добар и лош квалитет. Да цената биде стабилна, да се класира тутунот по класи, кој колку си произведел, колку се ангажирал да биде платена, нема да има проблем. Проблем е што нема класирање како што треба и станува малку како бизнис. Значи, сите работат тутун, некој добива, некој губе. Значи, нема правда. Речено, нема правда. Сите ние, и јас сам претседател на здружението, настојуваме да се ставе некој ред малку, малку. Значи, кој што си произведел, колку се потрудил, толку и да си добие. Ама сепак не може да се најде решение. Мислам дека сите треба да се ангажираме за да се најде решение. Ако биде цената стабилна, значи, ние сметаме дека, и јас сам агроном, дипломиран земјоделски инженер, за 1 кило тутун потрошуваме 140 денара, ако цената се движи 180 до 200 денара просек и плус тие 60 денара субвенции, секоја година ако е по ред, мислам нема да има проблеми и нема да има иселување на младите да тражат подобро. Значи, ќе имат некоја заработувачка и ќе обстојат. Ама сега се гледа, една година има добар квалитет, се откупува за 50 денара, другата година лош квалитет, па за 50 денара, третата година веќе кога нема кој да произведува, дај ќе ни дадеме 300 денара. Годишното производство на тутун во село Ракитец е околу 100 тона. На ниво на општина Конче пак се произведува повеќе од 1 милион тони тутун. Ние годишно на ниво на општина имаме некаде милион до милион и 300 тона. Конче, општина Конче. Ова, претходната година имаме 860 тона. Оваа година сметаме да имаме тука некаде околу 800, 850 тона производство, квалитет имаме. Едно од најдобрите места за тутун, и како и Прилеп и некои други места. Квалитетот е добар, мислам, просекот не треба да падне под 190 денара. Ако падне под 190 денара, повторно некој манипулира со тај добар народ, мирен народ. Значи, времето поминано веќе тие луѓе да одат, да штрајкуват, да губат време, тие оставиле на свест на сите, значи, и на фирмите, и на државата, и на здруженијата. Освен тутунот, мештаните на село Ракитец се занимаваат и со одгледување на пиперки и некои овошни насади.